Сите граѓани треба да уживаат еднакви права и да се еднакви пред законот и пред уставот, без разлика дали припаѓаат кон одредена политичка партија или не припаѓаат кон нито една партија. За жал, политичката криза во Република Македонија со која што се соочуваме покажува дека од нашето самостојување па до денес не успеавме да произведеме една професионална администрација надвор од влијанијата на политичките, односно партиските структури. Она што се случува најчесто е дека се создава администрација која што во началото на клиентелизмот, за да се подмират политичките и партиските лојалисти после изборите, се администрацијата се зголемува. Тоа од своја страна создава и проблеми во начинот на функционирањето на државата, зашто во тој случај вработените можно е да работат во интерес на партијата, наместо да работат во интерес на и за доброто на државата. Ваквите состојби, од друга страна, ја еродираат довербата кај граѓаните, значи дека не обезбедуваат фер третман за сите, и значи дека се во целосна колизија со принципите на праведност и еднакви можности за сите. Сепак, она што е важно за Република Македонија е да работи во насока на создавање на една професионална администрација, која што ќе се регрутира според мерит системот или според системот на заслуги. А тоа се смета во модерните демократии дека една таква администрација ќе го брани пред се јавниот и државниот интерес, наспроти интересот на владеачките и политичките гарнитури со кои што се идентификуваат вработените во администрацијата. Значи, така, доколку сакаме да ги градиме и да ги надминаме денешните состојби, да градиме професионална администрација, која што ќе треба да говори за сложени прашања, како што се реформите во даночниот систем, реформи во пензискиот систем, реформи во образованието, мора да обезбедиме конкурентност и професионализација на државната и на јавната администрација. За ова да се случи, се разбира, тоа е процес на еманципација и на администрацијата и на државната власт, кој што бара време и кој што бара искрена посветеност на овие прашања. Во тој случај ќе создадеме општество во кое што сите ќе имаат еднакви можности и фер третман без разлика на било каква политичка партиска припадност или оние граѓани кои што не припаѓаат на ниту една политичка партија.